Сотрудници Исусови скроз последната. Ајде, слава ти Господи Исусе Христе. Ние сме сотрудници, со имиња запишани во книгата на животот, со Исуса и Отецот. Ние сме сотрудници, ништо не тревожи, срце полно истого, љубов блика до небо. Чукај срце посилно, Исусе дојди побрзо, љубов да не преплави, Исус да се прослави. Победувај со крвта Твоја, слово на сведоштво, и нема страх од смртта. Победувај со крвта Твоја, слово на сведоштво, и нема страх од смртта. Слава ти, Исус, слава ти. Мислам дека можеш не да 81, а? добро и возвишно химна. Ајде, ретмо 87. Пред, да. Тебе ти велам да врвиш по мене, земи го крсто свој и кажи се. Со смртта своја, смрт јас победи, ключевите од адот имам со себе. Каде сум јас, таму е мојот слуга, сила љубовна од десната страна. Верата Твоја те спасува од се, за секогаш да навек останувам со Тебе. Роди се, сине мој, во љубов вечна, што ме сопира. Јас сум љубов, тако Твој, љубов вечна, што исцелува. Роди се, сине мој, во љубов вечна, што ме сопира. Јас сум љубов, тако Твој, љубов вечна, што исцелува. Мој си ти, јас денес те роди, во милост љубов вечна, што ме сопира. Направи место во срцето Твое, да имам каде да те прегрнам. Роди се, сине мој, во љубов вечна, што ме сопира. Јас сум љубов, тако Твој, љубов вечна, што исцелува.
место свој полаши се. Со смртта своја не победи, учените однаро со себе. Каде сум јас, таму е мојот слуга, по сила небесна, од десната страна. Верата твоја те спасува од се, за секогаш да навек останувам со тебе. Роди се, сине мој, во љубов вечна, што не собира. Јас сум љубов, тако твој, љубов вечна, што иселува. Роди се, сине мој, во љубов вечна, што не собира. Јас сум љубов, тако твој, љубов вечна, што иселува. Си ти, јас денес те роди, во милост, љубов вечна, што не сопира. Направи место во срцето твое, да имам каде да те прегрнам. Роди се, сине мој, во љубов вечна, што не собира. Јас сум љубов, тако твој, во љубов вечна, што иселува. Роди се, сине мој, во љубов вечна, што не собира. Јас сум љубов, тако твој, љубов вечна, што иселува. Слава ти, Господи Исусе Христе. Слава ти, Господи Исусе Христе. Те љубиме, Исусе. Тука сте сотрудници. Да сте живи, здрави, во полна сила. Полна сила Исусова. 80. Само еден ден, да се сетиш на мене. Зарем ти е доволен, само еден ден, за да го прославиш моето име. Зарем не си слушал што стори, за да ја спасам секоја душа со крвта своја, поплати секој грех, ме откупи од смртта за навек. Секој ден е твојот велик ден, не собира да те слава.
слезе и плати за се. Секој ден е твојот велик ден, не собирам да те славам. Секој ден е твојот велик ден, не собирам да те љубам. Секој ден е твојот велик ден, не собираш во моето срце. Секој ден е твојот велик ден, јас сум една љубов со тебе. Каде е дојденето? Да, тука само да видам на тераса да му кажам извини. Тука е. Да се симнам ја натаре. Ајде врти назад, како водиш. Дали знаеш си? Дали знаеш, сине? Слава ти Господи Исусе Христе. Слава ти Исусе. Знаеш, сине, крвта своја ја пролеја за секого од нас. Нали знаеш, сине, крвта своја ја пролеја за секого од нас. И смртта темна стуна со смрт ја победи, со смртта своја те откупи. Смртта темна стуна со смрт ја победи, со смртта своја те откупи. Не плачи и не жали, не тагувај, радоста твоја и пребивај. Не прашувај зошто вака или онака, патиштата мои се задовека. Ти не можеш повеќе да умреш, со крвта своја те откупи од зло. Отвори го, сине, твоето срце, во љубов вечна, со Христа Исуса. Ти не можеш повеќе да умреш, со крвта своја те откупи од зло. Отвори го, сине, твоето срце, во љубов вечна, со Христа Исуса. Слава ти, Господи Исусе Христе, ти благодарим. Ај назад, 78. Слава ти, Господи Исусе Христе. Слава ти, Господи Исусе Христе. Роди се, роди се, син се роди, вечниот Исус, роди се.
Nova zapoved mi dade Isuse, da ljubi me, da ljubi me. Se rodi Isus, pejte anđeli, Božji trubi zatrubete. Nova zapoved mi dade Isuse, da ljubi me, da ljubi me. Rodi se, rodi se, sin mi se rodi, car nad carevi. Rodi se, rodi se, sin mi se dade, Isus Spasitelj. Se rodi Isus, pejte anđeli, Božji trubi zatrubete. Nova zapoved mi dade Isuse, da ljubi me, da ljubi me. Se rodi Isus, pejte anđeli, Božji trubi zatrubete. Nova zapoved mi dade Isuse, da ljubi me, da ljubi me. Слава ти Господи Исусе Христе. Ајде, вртете на нас. Слава ти Господи Исусе Христе. 77. Одиме на нас. Ајде ме спитаја вас. Слава ти, слава ти, 66. 76. Što mislite, što mislite, koji sam ja? Ti si Hristos, prekadu reče, Sina živio tvoj. Blažen si ti, telo i krv ti otkrija, duh od nas
72. Слава ти, Господи Исусе Христе, што ги отвараш небесата и слегува Твојата вечна љубов и сила во нашите срца. Амин. О Тебе, на долина на сенка смртна, нема каде да одиш без мене. Јас сум љубов вечна Твојот, Татко небесен, те чекам да клекнеш, сине, да се покаеш. Исусе, патот се трапиш од овој смртен свет, прости ми, Татко, речи погреши, душа моја ја враќам од преграка Твоја, љубов вечна со Тебе, Отче мој. Се враќам кај Тебе, со жива вода осветен, Татко најмили Исусе, во вечна љубов прероден. Се враќам кај Тебе, во Царство Божјо на небе, со срцево и душава. Еден дух сум со Тебе, еден дух сум со Тебе. Ајде 65. Слава ти, Господи Исусе Христе. Ајде. На тесто ми помогна. Ти вела, стани и оди, земи ја постелката и оди си. Верата Твоја те спасува. Верувам во Исус, мој Господ, Спасител, кој ќе претрпи до крај, ќе биде спасен. Остави се земно и врви по мене. Јас сум Твојот Господ, доктор, Спасител. Стани и оди, Исус те исцели. Ме исцели, оцели се, ме возлюби, о љубов ме наполи, роден сум, о љубов Твоја, што никогаш не собира. Ме исцели, од цели свет, ме возлюби, во љубов ме наполи, роден сум, во љубов Твоја, што никогаш не собира. Што сакаш да направам за Тебе, да гледам, одам, слушам, љубав Исусе,
62 е. Ти да нам се. Ако ја свириш ти која? 62. Слава ти Господи Исусе Христе. Слава ти Господи Исусе Христе. Любиме. Твојот мир и Твојата вечна радост во секое срце. Слава ти Исусе. Амин, Исусе. Слава ти Господи Исусе Христе. Слава ти Господи Исусе Христе, што ги отвараш небесата. Доаѓам скоро. Слава ти Господи Исусе Христе. 56. Амин, 6. Doaѓam скоро. Doaѓam скоро. Дојди мили Исусе во моето срце. Дојди мили Исусе во моето срце. Еве ќе дојдам скоро и со мене оплата. Секому ќе дадам според делата, колку љубов во срцата. Секому ќе дадам според делата, колку љубов во срцата. Кој е жеден, нека дојде, кој сака, нека земе, од живата вода дару,
сакам мир, Исусе. Алелуја, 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 слава тебе, Исусе. Срци, срци, ајде, деца, ајде уште ова пак ја влезе. Срцки мир, срца вест. Пастиру наш, ајде године. Амин. Амин. Прибирајте моите овци. Пастир мој, ништо не ми недостасува, он ме пасе на води пасишта, на тивки води ме води. Ја крепи душата моја, по пат на правда тој ме води. Заради името Твое, Татко мој, те љубам, мил Исусе. Не се плашам од зло, Ти си со мене, мил Исусе. Твојот жезл спокој ми дава, жива вода у утробата. Не се плашам од зло, Ти си со мене, мил Исусе. Твојот жезл спокој ми дава, жива вода у утробата. Трпеза ми приготви пред непријателите мои, со елеј ме помаза, со блаженство ме напои. Милоста ме придружува во сите дни на животот, во домот тако престојувам многу дни. Не се плашам од зло, Ти си со мене, мил Исусе. Твојот жезл спокој ми дава, жива вода во утробата. Не се плашам од зло, Ти си со мене, мил Исусе. Твојот жезл спокој ми дава, жива вода во утробата. Слава Ти, Господе Исусе Христе, слава Ти, Господе Исусе Христе, Ти благодариме, Те љубиме. Слава Ти, Татко наш, Татко, Твоите деца се собрани во името Исусово, да Ти ги даруваме срцата, да ја подслони својата глава, да го донесеш Твојот спокој, да не облееш со Твојата вечна љубов, да можеме заедно со Тебе од десната страна да изрекуваме живот на секаде каде што се движиме, Твојот вечен живот да не преплави, Твојот меч на духот да не раздели телесниот од духовниот човек. Ние сме собрани во името Исусово и Ти благодариме што ги отвараш небесата, што излеваш сила, што чукаш на нашите срца и ние отвораме да дојдеш да вечераш со нас. Ние сме согласни сите заедно и велиме: бегај од нас, Сатано, во името на Господ Исус Христос, не враќај се повеќе.
ние сме согласни и заедно со Тебе од десната страна велиме не за сатаната и смртта, да за Исус во нашите животи, не за болки, болести, страдања, магии, проклетства, не за злото, да за љубовта Исусова во нашите срца. Се што не е од Исус веднаш да замине од секој еден од нас. Тоа е заповед на молитвена војска. Собрани сме во името Исусово. Бараме од Тебе, Татко, да излееш сила од небесата во секој дел, во овој дом, во нашите срца, во нашите семејства, со мечот на Духот, ги раскинуваме заедно со Тебе. Господе Исусе Христе, сите пранги и мрежи што ги фрлил сатаната врз нас, ние Ти се предаваме назад во Твојата вечна љубов. Ти ги враќаме душите во Твоја собственост. Ние го враќаме и овој дом да биде молитвен дом на Господ Исус Христос. И оваа населба аеродром ја враќаме во Твоја собственост. И градот Скопје, и македонскава земја, и на секаде каде што се движиме. Татко, Твоите деца повикуваат кон Тебе во името Исусово, и додека сме живи и ни чука срцето, ќе повторуваме: Господе Исусе Христе, Татко наш, Исусе Те сакаме, силата Исусова во секое срце. Ти благодариме што излеваш живи слова, што ги дарува овие песни, што ни носиш со трудници, што не ослободуваш од злото, каде што е Духот Исусов, таму има слобода. Ние имаме поттик на една тема која дојде по две прашања на наши сотруднички од средбите од четврток, но пред тоа не враќа во еден друг дел од Стариот Завет, за да го разбереме целиот тој процес. Трета книга Мојсеева 16 глава, целата зборува за еден принцип на очистување, како јас да дојдам, да застанам пред Господ, мојот Татко, и пред Исус Христос. Не е тоа така директно и едноставно, како што било, например, во Стариот Завет и денеска што се случува. Видите, вика, секоја година голема свеченост на очистување. Тие еднаш годишно оделе во претходно кога бил тој шаторот кај што се чувал ковчегот на Заветот, а потоа во Соломоновиот храм да се очистат и да платат за своите гревови. Видете што вели тој, му зборуваше Господ на Мојсеј за смртта на двајцата Аронови синови. Арон е брат на Мојсеј, или заедно ги водеа низ пустината. Вика, откако принесоа туги оган пред Господа, умреа. Видете што се случува овде? Туг оган, тоа е друг дух, влегле во светилиштето и умреле. Одиме сега вака, вика, како се влегува во светилиштето зад завесата, значи да не влегува, му вели на Арон, секое време таму, бидејќи, вика, јас ќе се јавувам над светилиштето во вид на облак. Тоа е таа ситуација, и вика, се влегува откако теле како жртва за грев ќе заколе и еден овен за сепаленица. Значи, теле, коле, овен, а потоа уште две кози, ќе видите што вика. Вика, првен треба да се исчисти со вода, да го измие целото твое тело, да донесе две кози и да ги жртвува за грев и тој овен за сепаленица и телето. Видите што правил понатаму. Потоа вели се моли за себе и домот свој, ќе фрли жреб, значи од двете кози, едната коза е за Господ, другата коза ја пушта, ја коле козата што е дадена за Господ и се моли над онаа коза која треба да ја отпушти и ги кажува сите гревови да ги однесе од израелците, и потоа, вика, со крвта и со темјан зад завесата 7 пати прска и со крвта на козата, и со крвта на овенот, и со крвта на јарецот. Падете сега кој е тој процес на очистување, и се тоа приказна што треба да облече, како да се испрска, влегувал еднаш годишно, значи во таа завеса, да се соедини, да ги исповеда гревовите. Значи тие постојано биле, треба да се помоли внатре, да земе од крвта на телето, од крвта на козелот,
рогови на жртвеник имало, тука ги колеле животните и се мачкале со крвта, 7 пати да прска со крвта и цел ден список, предлагам ова некогаш кога имате време од четврток да го исчитате целото и видите што вели овде. И тоа да ви биде вечен закон, значи тоа е тоа жртвување што го има речиси во сите религии. Значи и античка Македонија Александар раскинувал куче и со крвта ја прскал војската и поминувал низ кучето за прочистување. Поентата на тоа е што кога Македонија се распаднала, местото на каде што е поразен како се викаше последниот цар, не ми текне, од Емилијан Павле, се вика кучешка глава. Токму тука ги поразиле, значи се прскали и се колеле со крвта. Ова е поентата, во 7-тиот месец, на 10-тиот ден од месецот, они оделе, се прскале со крвта и вика смирувајте ги душите ваши, да најдат мир. Тоа е едно од прашањата што треба да го обработиме. Тоа ќе биде сабота над саботите и така натаму. Тоа е тој закон на прочистување зад завесата. Никој не смел да влезе. Имало едно племе левити и тие можеле од син на син се пренесувало. Денеска се смета дека е исчезнато, тоа зошто е исчезнато, тоа е друга тема. И го носеле ковчегот на заветот, не умирале. Ако се допрел нечист, како двајцата Аронови синови, со друг оган, со друг дух, умирале. И животните умирале, ги врзувале за нога да влезат зад завесата. Значи, принципот на учење, како е јас да се соединам, да застанам со Бог, е тоа што ќе го зборуваме. Имаме, значи, 2 стиха, 2 групи, 2 патоказа, Евреите 6.19 Ангелина и Евреите 3.10.18 Ане, кои ја допираат оваа тема. Значи, тие мир наоѓаат кога ќе отидат еднаш годишно на тој, како го рекоа, 10-ти ден, 7-тиот месец во сабота и ќе се измачкаат со крв на теле, коза и јарци. На другото, едната коза што ќе остане, ги исповеда гревовите и ја пушта да ја ги однесе гревовите во пусто место. Ние имаме молитва народна за нави, бегајте овде, одете во пуста гора на пусто место. Целата таа обредна литература кај разните религии потекнува од ова, како таткото да ги научи да се исчистат. Не е само физичко чистење, чистењето е духовно. И сега доаѓаме дали треба да одам во некоја црква. Тоа ми дојде, во некој објект и зграда, каде е црквата, или што е тоа црква? Тоа е исто интересно прашање. Дали е тоа зграда со насликани некои сликички, нели зидови, нели каде што е пишано, нели е пишано дека Бог, Исус и Таткото не живеат во ракотворни храмови. Па тогаш што правиме ние? Каде тогаш тие живеат? Каде живеат? Би требало да живеат. И така луѓето се поклонуваат на згради, објекти, насликани зидови, насликани дрвца. На Господ е пишан тој стих кој одредница треба да му се поклонуваме во дух и вистина, да не бидеме како Ароновите синови, со туѓ оган доаѓаш пред Господ, нема да биде добро, иако смртта е победена, нели тие умреа, може би духовно, треба да му се поклонуваме во дух и вистина, пишано е, но иде време кај секој човек. Не е тоа време во телесниот свет, кај секој од нас иде. Значи тоа не е завршено. Како да речеме, предскажувачко, кога вистинските поклоници, ние зборуваме, значи имаме лажни поклоници, ќе му се поклонуваат на Таткото, вика. На Таткото во дух и вистина, зашто Таткото сака такви да бидат оние кои му се поклонуваат, читајте, враќаат во собственост. Бог, Таткото е Отец на духовите и сите што му се поклонуваат, му се даруваат назад, треба да му се поклонуваат во дух и вистина. Јован 28:14, како што гледате овие обредни колења на прскање со крв, за нас е несватливо ова. Фала му на Исуса, не се прскаме ние веќе со крвта, иако се прави курбан, се коле и крвта се истура, например, во темел на куќа, се уште прават курбан муслиманите, например, се уште прават, како да речеме, жртви се паленици, на крај ги гореле месото од животните надвор од градот и така натаму. Ние не се прскаме, но останува тоа дека треба да дадеш нешто.
да му дадеш на Господ, па му носат масло, јајца, не знам што му се ветуваш, за да ти даде нешто. Сега одиме да видиме како ќе дојдеме до тој момент, каде што Исус, еве го стихот, за нас влезе најнапред, од како стана вечен првосвештеник Мелхиседеков, каде влезе, па во местото на Божјата, како да речеме, љубов, во заедничкиот, во еден дух со него и во местото на Божиот спокој. Тие сакаат да влезат прскајќи се со крвта. Евреите 6:19-20. Исус влегува зад завесата. Тоа е таа состојба која денес не ја разбираат. Така да тој олтар во црквите, денеска православни и католички, е олтарот каде што завесата, нели, таму влегуваат мажите. Овој пат само еднаш годишно влегувал со ждрепка, се фрлал кон паѓа, да закади, да зачишти, да испрска со крвта и слегувал тогаш духот и кажувал некој пророштво, ако се сеќавате, татко му на Јован, онеме, нели, му се јави ангелот, не можеше да зборува зашто имаше сомнеш. Значи Исус влегува зад завесата, каде не смеело да се влезе, каде се чувал ковчегот со 10 Божји заповеди. Најсветото место се објавува Таткото Небесен, на телесен јазик ти пишува што не треба да правиш. Ковчегот го носеле, значи тоа го зборевме левитите, ако се добрел грешник умирал, тоа ви го кажат, во ковчегот биле 10 Божји заповеди исклесани на камен, за да разберат дека тоа не може да се избрише. Тој се чувал во Соломоновиот храм, претходно во шаторот, нели, Соломон е син на Давид со Уриевата жена. Ете зошто му е простено на Давид кога го убил Урија и земал таа жена. Секогаш во алтернативата има Таткото Небесен пат, неговите патишта не се наши патишта. Значи, внатрешен дел на завеса, како олтар во православните и католичките цркви, и античкиот театар во Скупи ги има истите отвори што ги имаат во православната црква. Тој е еден систем на пренесување на тие обреди, како да се соединам со Господ. За волја на вистината, театарот во антиката се играл за тогашното разбирање за Дионис, кој е син на Зевс, небесниот, зборувам за претходната митологија, и Семела, земна жена, тие играле за Господ. За нас исто денеска е несватливо тоа, тоа им го кажувам на студентите, ако ние денес би зборувале за Исус, тогаш ќе добиете сила во театарот, за другото се плаќа по зборовите. Одиме сега што се случува, сонцето се помрачи, завесата од храмот се расцепи преку средината, Исус извика со силен глас и рече: Оче, во Твои раце го предавам својот дух. И штом го рече тоа издивна, стотникот пак кога го виде што се стана, го прослави Бог и рече: навистина овој човек бил праведник. Значи завесата се раскинува. Ова е еден патоказ кога ти со сета сила, душа и срце ќе речеш: Татко, го предавам се што имам, душава кон тебе, се раскинува завесата. Тоа е еден патоказ, ќе видиме понатаму што ќе ни даде. И тогаш другите гледаат, како што рече стотникот. Друго евангелие, Исус испушти силен глас, овде не ја кажува целата состојба, издивна, завесата на храмот се расцепи, се отвори, се поништи од озгора додолу. Не мора повеќе примитивно да колеш животни, да се прскаш со крвта. Без разлика што тие не го прават тоа, прават курбани за слави во манастири или за нешто даваат за Господ, мислат. Не му треба, не му храна. Стотникот веднаш стоеше и рече, откако овој извика: навистина овој човек е син Божји. И за стотникот се отвара завесата. Ако кога видиш Христов слуга, поверуваш, го има тоа на неколку пати кажано, ќе клекне на колена, ќе падне и ќе рече: навистина сова се Бог. Или се додека не кажете, ако се сеќавате, ќе бидете таму фрлени далеко од моето лице, благословен оној кој доаѓа во името Исусово. Одиме трет превод. Исус, откако повторно извика со силен глас, го испушти духот. Мораш да му го вратиш духот назад. Се расцепи завесата на храмот на две, од горе до долу. Земјата се затресе од уште подлабоко што се случува кога еден праведник ќе се врати, нели се тресе материјалниот свет
кога ќе се објават синовите Божји, го имаме тоа на друго место, карпи се распаѓаат, гробови се отвора, многу тела на упокоени свети воскресна, па кога излегоа од гробовите, по воскресението негово влегоа во светиот град, на небесата се разбира, и им се јавија на мнози. Кога е ова исто несватливо? Кој воскресна? Кога? Дали е тоа сега или пред? Горе во духовниот свет нема минато, сегашност и иднина. Овде е проблематично да го разбереш, за нас е тоа несватливо. Како нема минато, сегашност и иднина? Тешко се разбира во телото. Стотникот и оние кои го чуваа Исус, од кога го видоа земјотресот Исус во тебе, се друго во Исус остана, се уплашија и говореа: на вистина ово е Син Божји. Тогаш се отвара и за тебе и за нив завесата, и така почнува целата приказна како Исус успеа, односно таткото со крвта своја. Значи Исус влезе во најсветото место, нема веќе завеса. Освен во умот на фарисеите и садукеите и другите, тој си тогаш едно тело, еден дух со Отецот на духовите, очистувањето е одвнатре, му даваш на духот, го враќаш твоето суштествување, душата, духот, телото, во негова собственост, тој те очистува, некогаш тој процес е повеќе време треба, некогаш веднаш. Значи ние сме паднати духови во кафес на тело, материја, за нас што сме нашле, цитат, прибежиште кај него. Тоа представува големо охрабрување. Дали сум нашол прибежиште во него, бидејќи ние со доверба очекуваме да го добиеме тоа што се надеваме. Значи напуштам, победена е смртта, не можам повеќе да умрам, се враќам во вечната љубов на Таткото Небесен. Овде сум привремено. Таа надеж е цврста котва за нашите души, значи од таа надеж останувам во вера и не носи зад завесата. Нема веќе завеса, стануваме едно дете на Татко. Во Божјото најсвето место, таму каде што веќе влезе Исус заради нас, затоа тој пастир не носи, затоа е тој вратата, да дојдам кај мојот Татко, кога ќе донесам некој човек, еве го Исус 3 чекори, она место 3 чекори да ги исчекори од пустината до Исус, тој се враќа назад во Египет, во својата падната природа. Исус стана вечен првосвештеник, и ова ќе го објасниме од родот Мелхиседок, Евреите 6:18-12. На земјата имаме привремени свештеници, светци ги нарекуваат, не ги славете нив, тие се слуги Исусови. Еве што е Мелхиседок, е дефиниција. Без татко, без мајка, без род, немаше ниту почеток на дните, ниту крај на животот. Одврзан е комплетно од телесниот свет. Веројатно е ангел спуштен, зашто имаме паднати и спуштени ангели како Јован, ете го мојот ангел. Нема ниту крај на животот, но по таков начин тој е подобен да биде пред Синот Божи, нели, вечен свештен. Вечен, зборуваме за вечност, затоа тој вели која е мојата мајка, кои се моите браќа. Тој што ја исполнува волјата, горе сите сме деца на небесен Татко. Деца сме, или како што вели, нема ни машко ни женско, ангели на небесата. Кој станал таков свештеник не по силата на телесна заповед како левитите, по силата на вечниот живот, по духот. Донесен е тој, за да ги разреши состојбите. Евреите 7:16, законот не те доведува до совршенство, 10 Божји заповеди, и се мачкаат со крвта, нема никаков ефект, се воведе подобар начин преку кој се приближуваме, се враќаме назад кај Таткото Небесен. Затоа Исус стана залог за нов завет, нема веќе завеса. Понатаму вели дека Исус нема потреба како свештениците да прска со крвта, бидејќи тој самиот се принесе со крвта своја, плати за многумина. Само ние треба да го прифатиме тоа, да прифатам дека платил, да ме испрска со крвта сликовито, да му дадам срце, да се насели, да го исчисти внатре. Значи нема повеќе жртви, тој еднаш за секогаш се принесе самиот, а свештениците се немокни
прават разни обреди, полно е со телесни обреди кои се беззначајни, оди во водата и се слика што правел таму. Нема никакво, да, пишува овде, изми се со вода, облечи некои специјални ленени облеки, заколи 2 козела и спрскај се, па влези, кади, па прскај со крвта. Не е доволна водата, каде ти е крвта? Тогаш земи прскај со крвта, бидејќи сите знаат дека крв треба за да се плати гревот, нели? Името Мелхиседок значи цар на правдата, она што е исто Исус, цар на мирот. Значи Исус сам се принесе како жртва. Таткото во Исус еднаш за секогаш. Еве го пак тоа, тој нема ни татко, ни мајка, го знаеме тоа, значи одврзан комплетно. Друг препев, тој стана свештеник, не зашто што беше телесен по леви потомок, туку затоа по силата на духот и на животот што го донесе, силата на духот, на вечноста која треба да се вратиме, која никогаш не може да се поништи. Исус не е смртен, тој е вечно жив, може еднаш за секогаш да те спаси. Сите други системи на некакви делумни очистувања, исцелувања не го решаваат проблемот, се префрлаат, демоните излегуваат, болестите се демони во македонската народна литература, тоа се духовни суштества нападнати во друг дух, ти го јадат и телото, ти ја трујат душата и ти го гаснат духот за да те свлечкаат назад во бездната. Значи, Исус нема човечки слабости како претходниците, првосвештеници, Син Божие едно е со Отецот. Завесата е најсвето место, Стар Завет, Севишниот, доаѓаме сега во Новиот Завет, не живее во ракотворни храмови. Ова е важно. Небото е мој престол, значи горе престол на небото нема, престол се Исус, овој Отецот и јагнето. Земјата е подножје на нозете мои. Еве го овој стих што вели тој, каков дом ќе ми направите за мојот спокој. Таткото прашува. Пазите го тој момент. За мојата почивка. Дела 7, 40-49. Каков дом ќе му направиме за спокој? Зошто е тој неспокоен, условно? Па додека децата гинат, таткото вечен сигурно не му е мило. Тој наоѓа начин како да ги врати назад. Тој е добриот пастир кој оди за секоја овца додека не ја врати. Бог кој го создал светот, се што е во него, тој кој е Господ на небото и на земјата и татко на се, не живее во ракотворни храмови, како што велат тие храмови. Светиот Дух бил во црквата, во градбата, ниту пак прима служба од човечки раце, како да има потреба од нешто. Овој стих го знаеме, но сам на сите ни дава живот, здив и се. Дела 17:24. Ние преку него живееме се движиме и постоиме. Негов род сме. Тоа треба да ние сме род негови деца, татко и деца е почетната позиција. Не треба да мислиме дека Бог, Божеството прилега на злато, средба, сребро, градби, икони, фрески, предели и така натаму. Тоа е човечка измислица. Исус ја искина завесата, ја искина, мора да го размислиме тоа, или не знаете дека вашето тело е храм на Светиот Дух. Ние сме тој храм. Треба да бидеме кој живее во нас Светиот Дух, самиот пламен, самиот живот, даден ни од таткото, не припаѓаме само на себе, скапо сме платени, треба да го прославиме во своите тела и души, да бидеме жив камен во црквата. Тоа е црква кај што јас одам, 1 Коринјаните 6:19. Бидете вие жив камен во црквата Исусова. Да прочитаме Евреите, она што второто прашање од Ане. Како да влезам во местото на неговиот спокој? И тоа е важно. Тој, како што рече на почетокот, тие прскаат со крвта и влегуваат во спокој. Кај отиде тоа? Евреите 2:3. Поради тоа, како што вели Светиот Дух, денес кога ќе го чуете гласот негов, вие не забележавте некој звонеше на вратата додека славевме, и јас го слушнав и Ангелина излезе, нема никој, и те чукам на вратата,
кој ќе отвори, ќе влезам и ќе вечерам со него, да не ги ожесточуваме срцата своји, кога нашите татковци им зборува сега на израелците, го искушуваа во пустината. Сите ние сме во пустината, си дознал за Исус и си имаш своји идеи. Значи 40 години ги ранел во пустината, се заколна во својот гнев. Ова може да го сватите и поетски, дека нема да влезат во мојот спокој. Нели? И овде на крајот исто вели, на оние на кои се заколнав нема да влезат во неговиот спокој, затоа што не веруваат. Не веруваат, како што рече, завесата се кине, ако му предадеш се, ти држиш нешто во себе што те враќа. Христос како син е верен во Божиот дом. Нели? Каде владее неговиот спокој, негов дом сме ние, луѓе, сотрудници. Само ако слободата, духот во нас, кој не ослободува, надежта со кој се фалиме во Исус, ги запазиме до крај. Треба да останеш во тоа, не да се повлечеш. Без разлика што се случува, кое е местото за мојот спокој, прашува Таткото Небесен, Дела 7:19. Па, например, завесата е тргната, храмот, најсветото место, моето и твоето срце, нели? Каде треба да сме еден дух со него. Ајде сега Дела 7:49, да видиме исто тоа интересен момент. Вие сте нашето писмо, напишано во нашите срца. Значи, писмо не е веќе на камен напишано во срцето, вие се јавувате како Христово писмо, живо слово, оживеано во мене, духот ме води, напишано не со масло, со духот на живиот Бог, така му се поклонувам во дух и вистина, не на камени плочки, не на телесни плочки, во срцето е тоа е тој момент. Он ни дал способност да бидеме слуги, ние мора да служиме на новиот завет, не на буквата, цитирање со камења, на духот, зашто буквата убива, духот оживотворува, и мајки, нели, таква надеж, тоа е служење, славно служење на духот. Се враќаме понатаму и сега еве го тој момент, Мојсе ставал покривало на лицето зашто му светело да не ги плаши, а сега вика кога се чита новиот завет, ним им стои покривало несимнато на очите, на главата, затоа го распна Исус. Се уште зборуваат за татко Аврам, за нивните пророци, за нивните традиции. Овие нашиве зборуваат за апостол Павле што дошол, за Кирил и Методи, за свети Климент и Наум и за сите тие свети. Имаат покривало, не можат да дојдат во неговиот спокој и така натаму. Господ, таткото е дух. Сите телесни обреди без духот се беззначајни. Каде доаѓа духот, таму има слобода, и ние сега со откриено лице, без завеса, гледајќи ја славата Исусова, се преобразуваме. Треба да се преобразиш, да се промениш во ист образ, образот на небесниот, како што го носиме телото на земниот, нели? Да се преобразуваме од слава телесна во слава вечна, како што доаѓа од Духот Господов. Се враќаме овде, например, каде е местото на мојот спокој? Па, например, кога завесата е тргната, моето, твоето срце, каде сме еден дух со него, му се подаруваме, поклонуваме во дух на Исус, свештеникот вечен, кој не очистува. Ах, колку си не возлюбил Татко Небесен. Видете го сега тој момент, Мојсей е во пустината, 40 години избега од израелците, виде дека нема ништо да направат. Знаеше, тој гледа во духот и кога ќе го видиш ти, кога си воден на духот, ќе избегаш од нив, но ќе те врати, го врати. Капина гори во пустината, му се јавува глас, Мојсей се стресе, не смее да погледне. Кога се јавува Божиот глас, тоа е манифестацијата.
ти ќе бидеш покорен и ќе трепериш како лис, го праќа да ги изведе израелците заедно со Аарон, низ морето поминуваат, на Аарон му умираат 2 деца, бидејќи со друг оган се од светот. Господ му рече, собуј ги обувките. А Господ му рече, местото на кое стоиш е света земја. Тоа е тоа најсвето место, кога ти ќе застанеш пред таткото, треба да ги собуеш старите обувки, Исус ти ги мие нозете, ги облекуваш обувките на Евангелието на мирот и никаде не одиш без Исус. Со тие обувки одиш, каде што ќе те примат, викаш, те остануваш, кој прима пророк во пророчко име ќе добие пророчка, кај што не те примаат, ја тресаш правта и заминуваш, не зборуваш, не действуваш, од себе ништо, се си му предал, нема завеса, ти си една сила со него, слегува силата и ти одиш напред, ќе направиш нешто, коцата ќе ти се крене. Тоа е тоа свето место, дела 7:30, си застанал пред Отецот, Исус живее во твоето срце со Отецот, си ги обул Евангелието, обувките на мирот, никаде не одиш без него, нема завеса, си му предал се. Ти влегуваш, една љубов си со него, еден мир, еден спокој, љубовта Исусова те преплавува. И што и да се случува, ти остануваш во неговиот спокој. Не треба да правиш никакви обреди. Доволно е да речеш, ти го предавам својот дух, душава и тело, вистински да се насели и ти си тогаш во Божјото присуство стоиш на свето место и сигурно ќе се промениш. Или, како Ароновите синови, синови на водачот се тоа, ќе изгориш, ќе умреш во тугиот оган, бидејќи туги оган принесуваш, туги оган е духот на овој свет, тоа што ти сакаш. Ете, тоа е тоа, нема завеса и тоа е тоа да влезеш во неговиот спокој. Ке падне нешто, падна бойлер, манде отида, се јавив на мајсторот, јас отидов да си ги кастрам капините. Не гореше капината. Дојде, тој направи, поправи за еден ден, никој што било, не било. Не се вознемирувам, останувам во неговиот мир, се држам за Исус, нема завеса, но кога ќе речам, татко, јас знам, дека стојам на свето место. Под разлика дали се тресам или ќе се поклонам само, чекам да ми да облее силата, да го извадам мечот на духот и да тргнам во последниот бој, да му кажам не на сатаната и смртта, било кој да е, не за болки, болести и страдања, да за вечната љубов Исусова. Те сакаме, Господи Исусе Христе, ти благодариме што ги изгледаш овие слова. Сега ќе испееме една песна и те молам, татко, да ја покажеш сета сила на љубовта во секое срце. Амин.